За новинарите, повелете прашање. Значи, Българија е пријател на Македонија. И тука нема двојба. Господин Борисов, како поранешен премиер и бидејќи премиер, како што ги гледам очекувањата во Македонија, како што сме информирани дека следува бидејќа влада во Българија, се обади и кај мене, се обади и кај нашиот политички опонент Груевски, тоа само по себе покажува дека се работи за загриженост према Македонија и сите нејзини граѓани. Тоа е пријателски однос. Како пријател на Македонија се понудиха, дали со изјава, дали за било што, во функција на демократските процеси на Македонија да помогне, и јас сум навистина благодарен од ваквиот однос на голем пријател, тоа е Българија према Македонија, и на човек кој што е актуелен политичар, кој што ќе биде и бидејќи премиер на Българија. Ние ги имаме и комуникациите со нашата сестринска партија и тие ги дават поддршките на демократските процеси. Одговорив дека се што ќе работиме ќе биде за унитарноста на Македонија. Се што ќе биде сработено ќе биде согласно уставо. Македонија нема да биде бинационална држава, ќе биде мултиетничка држава, како што е до сега. Никој нема да го наметне интересо во Македонија, како во конкретниот случај обвинувањата се дека Тирана и Албанија наметнуваат одреден интерес. Впрочем, се работи само за преговори помеѓу политичките партии за формирање на влада. Сето она што ние го разговараме и ќе биде работа на бидејќата влада во Македонија, ќе биде исклучиво за интересот на сите граѓани на Македонија и на Република Македонија. Во тој дел секако се и подобрувањето на добрососедските односи со нашите пет соседи. Посебно Българија е стварно голем пријател во целиот овој период, принципиелно стоејќи за тоа што се вика демократија, правна држава и владеење на правото и државните институции, и верувам дека и сите други наши соседни земји и членки очекуваат од Македонија нормализација на работите во државата и подобрување на односенијата со своите соседи. Е подеднакво земја и на македонците и на сите граѓани кои што се од помалките или помалку бројните етнички заедници. Знаете дека ние имаме и Българи во Македонија, ние имаме и Срби, ние имаме и Роми, имаме и Бошњаци, и Власи, и Турци, имаме и Албанци. Ова е наша заедничка земја и заедно можеме да ја унапредиме, без при тоа некоја друга заедница да губи нешто заради тоа што одредена друга заедница би можела да добие. Јас сакам да испратам порака до сите граѓани на Бугарија. Ние сме братски хора, същи народ. Македонија тежнее кон нормализација. Ќе биде стабилно и спокојно во Македонија. Секако, јас како потенцијален мандатор за формирање на влада, сакам да испратам само пријателски пораки од соседна земја Македонија, која што има намера да биде полноправна членка на НАТО и на Европската Унија, а секако тоа е возможно, меѓу другото, ако ја унапредиме соработката со Република Българија.